Соопштение до јавноста испратија од СДСМ Штип по информацијата дека штипскиот градоначалник Иван Јорданов имал закани по живот. Во него стои: Во врска со вчерашниот настан за оштетениот автомобил и заканите по живот на градоначалникот Иван Јорданов, најпрво, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија најостро го осудува ваквиот чин и ги повикува надлежните да го расчистат случајот. Но, тука се провлекуваат неколку прашања. Дали се работи за внатрепартиска пресметка во ВМРО-ДПМНЕ? Дали јавноста треба да ги смета за нормални овие постапки, бидејќи ДПМНЕ е позната по ваквиот начин на решавање на внатрепартиските проблеми? На соопштението од СДСМ реагираа градоначалникот Иван Јорданов и од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. СДС сѐ уште се заглавени во партиската матрица и за жал не можат да сфатат и разберат дека градоначалникот на општина Штип е градоначалник на сите граѓани и работи за благосостојбата на сите граѓани. Па согласно тоа, и законите треба да се почитуваат и да важат за сите подеднакво, без разлика на партиска или било каква друга определба. Одговори Јорданов. Лицемерието, хипокризијата на безидејната СДСМ во Штип не престанува. Закани за животот на институцијата градоначалник да се минимализираат за дневна политика, во најмала рака е неморалност и безидејност. Видливата корупција и криминал во владата предводена од ДУИ, а поддржана од СДС, не се покрива со обид за манипулација на пресконференција. Реагираа од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ.